патот до љубовта. Може би звучи чудно, ама вистинито е тоа. До љубовта се патува и во неа се останува, ако силно се посака да се биде сам. Да, сосем сам, сосем соочен со себе. Не може до љубовта да се стигне и во неа да се остане, ако некој себе си се нема и празнината своја со туѓа ја пополнува. Не, тоа не раѓа радост, туку врзаност. А врзаноста зависност, а зависноста завидливост во однос на тој другиот со кого си врзан со празнина. Може би звучи чудно, ама вистинито е тоа. До љубовта се стигнува сам и во неа сам се останува, без никакви врзаности, зависности и завидливости. И само така, наместо со празнина, со другите ќе се врзеш со љубов, која ништо не бара, а дава, која е мост кој спојува, која е милина што радува, која е светлина која вразумува, која е топлина што оживува. Ако силно се посака да се биде сам, тогаш си слободен од она што лажно се нарекува љубов. Ако имаш сили да бидеш сам, тогаш со насмевка и сигурно чекориш заедно со оние кои си ги сретнал на патот. Ако можеш да бидеш сам со себе, да, тогаш целиот свет ти е едно прекрасно друштво. За патот до Бог. Бог, за сите нас тој е само збор, и во тој збор многумина своја предпоставка внесуваат. Бог, скриено е вистинското значење на овој збор, скриено со купишта незнаење. Бог, или подобро да се каже темнина, зашто помеѓу него и нас само таа се распострила и расширила. Бог не може човек сам со умот свој да го дофати недофатливиот и со зборот свој да го опише неописливиот. Бог тоне, ама баш секој кој се обидува бездната со бесконечниот мрак да ја помине. Бог, па кој може за недофатливиот, неописливиот, за оној кој отаде бесконечниот мрак на незнаењето е да говори. Светлина. Да, може само оној кој бесконечниот мрак на незнаењето го одминал и купиштата незнаења ги запалил со светлината на огнот несоздаден, кој извира од оној кој е толку далеку од нас колку што е близко до нас. Се поклонувам, клекнувам на колена, се распостилам на земјата јас кој самиот земја сум. И станувам, стојам и внатре и надвор се радувам, ослободен од вистината. Бог, тој се објавува, тој се разоткрива, тој говори во зборот свој со дух светилен исполнет, кон секој кој му се поклонува и своето лажно јас го одминува и љубовно станува од падот гревовен. Станува за да стои во слобода оној кој му верува на Бог.
света добрина. Ја гледав на смевката и очите кои искреа искреност. Зборот во срцето негово изнегуван ме отвори. Во умилно смирувачка душата ми седна во спокој, додека човекот исполнет со добрина света сјаеше низ воздухот. О, да, помислив на водата која набобрува додека извира од изворот. Трпки ми минаа низ сите клетки и душевни јазли. Човекот, исполнет со добрина света во миг, ми го искачи умот во рајот. Првоживите ги видов тамо, и Адам и Ева, во светлина жива облечени. И животните, радосно топол танц, низ скоро стаклени треви играа. Да, се сепнав. Приметив дека спокојот ме разбуди над времето и просторот. Додека човекот исполнет со добрина света скоро неприметно ме допре по главата и со насмевка ме нахрани со благослов.